почитувани представници на медиумите. Ние, жителите на населба Маджари, сме сгрозени од навредите упатени од страна на Васил Васил, советник на премиерот на Република Македонија Зоран Заев, за нашата населба. Господинот Васил е исто така жител на нашата населба. И како советник на премиерот Зоран Заев, наместо да не навредува нас жителите, треба да се заложи за решавање на проблемите на граѓаните и реализирање на ветувањата дадени пред изборите. Како стари маджарчани, кои сме се родили и израстали во Маджари, му порачуваме на господинот Васил, доколку не му се допаѓа на селбата Маджари, од истата веднаш да се отсели. Ние граѓаните, обединети под граѓанската иницијатива Будење, Гази Баба, продолжуваме со собирање на подписи против планот на владата на СДСМ за населување на мигрантите. Заклучно со вчерашниот ден, имаме собрано над 5500 подписи од жители на општина Гази Баба. Навредите кој иницијативата, како од советникот на премиерот Зоран Заев, така и од сите останати, нема да не поколебаат. Напротив, не мотивира да продолжиме да се бориме против овој план и за зачувување на нашата општина Гази Баба.